Почитувана колешке, благодарам на репликата. 5 години сте на власт. Зошто го заборавате, односно глумите дека го заборавате фактот дека сте 5 години на власт? Не нули да набројувате, угледот ви е нула. За 2 години успеавте да не задолжите 2,4 милијарди евра. За 2 години, 2020, 835 милиони евра ви е дефицитот. 8,4% од БДП. 2021, 600 или 700 милиони евра, 5,4% од БДП. 2022, најавивте 550, рековме, милијарда и 315 милиони евра. Така да, ако зборувате, треба да зборувате за нула углед кој што го имате. Нула углед кој што го има премиерот. Не го познаваат луѓето. Тие што треба да ги спроведуваат политиките не го познаваат. Ако го зборуваме за енергетиката, па во вашиот буџет програмата за енергетика за 22-а ви беше препишана од збор до збор од претходната година, од страна 49. Не сте вложиле ни една буква, ни еден. Реплика Диме Велковски.